А, брат? А? Гледај, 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 гледај. Е, се, убаво, братски ќе си ги делиме. Не, разбра? Не, не. Тоа не бидува. Таква работа не сакам. И зошто си го лажел човекот? Не требало да го направиш тоа. Ти знаеш оти јас печалба не сакам со лажење, со кривина и... Абе, доста со таа твоја праина, та крајна. Доста. Ја да те слушав тебе досега, за леб ќе немавме да купиме, море. Со таа твоја праина до крајна. Што е тоа? Арно рече. А, тоа си е моето. Праина до крајна. Абе, да те прашам нешто вака. Кога сум ја грешил јас со таа моја кривина? Кога сум излегол назијан, а? Ајде да те прашам, ај кажи ми дали сум излегол назијан некош? Ти реков, таква печалба не сакам. Ако може со правдина, добро, а со кривина, не. И толку. Абе, најлесно ми е да ти го направам тоа нешто. Ама, не можам, ми е жал. Ете, тоа ми е жал. Ќе умриш за јадење, море. Еј, за корка лебет ќе умриш. Туку, ајде да ти кажам ја едно нешто. Да се обложиме јас и ти, а? Е, вака да направиме. Ќе се обложиме. Ќе излезиме надвор по сокацине, по Ририштана. И кого ќе сретниме, ќе го прашаме што е поарно, дали правина или е кривина. Тој што ќе го добие облогот, тој што ќе победи, ќе му земи се на другиот и ќе го испрати по светон дој да просит. Ме разбра? Јас не се плашам од облогот. Бидува. Ајде да ватиме каул. Ајде! Ете така, брате. Слушај ме, мамо. Утре сабајле со Господ напред ќе излеземе рано. Ќе ојме по улицине, по сокацине, по Ририштана. И ќе прашуваме луѓе. Ќе ги прашуваме што е поубаво. Дали правина или кривина. И тие нека одлучат. Тој што ќе го добие облогот, на другиот ќе му земе се што е на него и што има дома и ќе го испрати по светон дој да просит. Е, па, така ќе биди најарно. Оти со зборови не можам ништо да ти докажам. Затоа со Господа напред. Утре сабајле ќе киницаме на пат. А, така. Ајде, ајде, добро. Ајде. Абе, брате, толкав пат поминавме, толку народ сретнавме, а ти не сакаш никого да опиташ. Е, ама, брате, ниеден не ми вати окото. А? Ниеден од тие што ги сретнавме не можеше да ја кажи вистината. Мене така ми се чини. Кога ќе сретниме таков човек, на кого можам да му верувам, ќе го опитаме. Ај, така да кажеме. Ајде, кинисаме. Ајде, да. Еве, бе, брате. Еве, овој човек што доаѓа, токму на зборо ми дојде. А? Него ќе го опитам. А, мислиш на Попо, а? Аха. Е, па Попо ќе го прашаме. Ај, така нека биде. Добар ден, оче попе! Е. Добар ден, синковци! Дал ви Бог добро! Каде вака по патиштава, а? Како е, дедо попе? А? Сполај му. Еј, оче попе, сакам да те опитам ова. Ние со братов мој толкуа време се расправаме за една работа. Јас велам оти чоек може да си помини убаво во животот ако тера се праина. А тој вели поубаво ќе си проживее ако тера се кривина. Е, сега, ти, како поп, сакам да ми кажеш, дали е поарно чоек да тера правината али кривината? Ај, ај пресуди. Кривината ќе да е поарна. Знам дека ти е мака што го слушаш ова од мене, ама веќе мина времето кога со правината можеше убаво да се живее. Сега со неа не чиниш пара, ни грош не чиниш. Сега со неа можеш да си умриш од глад. Затоа кривината си е поарна. Не греши душа, оче попе, не зборувај така. Ама остај го човекот нека зборува. Види како убаво зборува. Сега кривината е поарна, оти со неа поубаво ќе си поминиш. Помина времето кога можеше. Сега гледаш денеска, сите луѓе се криво работат, се со кривина се испокачија на убави високи места, се со кривина спечалија. Толку од мене, друго појќе не ќе чуете. Ако не верувате, прашајте некој друг. Ајде, ојте си со здравје. Ајде, брат, сега. Толку. Соблекувај се. Ајде. Ајде. Не, не, чекај, брате. Чекај, па не рековме така. Па ние сада еден човек прашавме. Не така. Ќе појдиме ние и ќе се распрашаме уште луѓе да видиме што ќе речат тие. Сетне ќе биде како што се договоривме. Ама не можам јас да одам по свето и да бадијалџијам бадијала. Нали се договоривме, ќе прашаме човек и готово. Е, сега ти ако сакаш, до колкумина треба да прашаме? Ајде. Па еве ќе ти речам. Нека биди до тројца. Е, штом велиш до тројца, ајде, еве, ти одбери ги. Ти одбери ги. Ти си посвет и од попо, па затоа решивме тебе да те прашаме. Е, убаво, убаво што ме прашувате. Ама јас мислам дека лошо ќе ви кажам. Не знам попот што ви кажа, ама јас мислам дека со правина ништо не се прави. И дотаму е дојдена што со правина само кривина се прави. И каква е таа правина? До крајна. Ова што го слушам не ми се верува. Ми како може кривината да биди поарна од правината? Па кривината носи само зло, лошотилаци. Ама беше и помина кога праината одеше по земјата. Така си знаеш, брате. Сега само со кривина се станува човек. Сакаш верувај, сакаш не. Ама брат ти е во право. Не си ти. Хе, така да си знаеш. Ајде сега со здравје. Го чу ли, брат? Го чув. Али убаво го чу. Убаво го чув. Е, ај сега, да најдеме уште еден и да ја завршиме работата. Е, ова ти е, брату, треќа среќа. Иако однапред знам што ќе каже дедово владика. Јас не знам дали ме разбра добро, свети владико. Јас му велам оти поарно човек ќе си помини ако тера праината. Не е тешко да се разбере и многу убаво те разбрав. И ќе ти кажам. Со кривината секое нешто можеш да го направиш, а праината на ништо не ти помага. На цел свет денеска кривината е права. Од најдолниот човек дури и до царот се со кривина работат и така го поминуваат векот. Со кривината можеш се да добиеш, и стока, и царство, се. А праината никој не сака ни да знае за неа. Таа ништо не чини. Ами, сакав да те опитам. Не, не прашувај ме ништо, оти тоа што ќе ти го кажам, пак исто ќе биде. Од мене толку имаш. И јас на ова место кај што ме гледаш дека сум, со кривина сум дошол. Е па, брату, ти го доби облогот, демек кауло, и лека полека да почнам да се соблекувам. Еве ти ја капата прво. Еве. Џамаданче, ајде. Е, праино, праино, ме заборави. Море да си каснам троот проценово. Море да се качам на дрвово горе, таму ќе си каснам. Чунки местово ми се чини шубејлија. Некоја животинка да не ме вати, да ме раскини. А? Па, од кога ќе се отпочинам, сетне ќе барам работа. Ајде да се качам. Ве повикав вака денски. Апансанс. Ајде, оти работата не трпи одлагање, да чујам. Што лошо ти ја направивте денеска, а? Јас ја разболев царската ќерка, ене ја, кај лежи на умирање. Има лек, не е да нема. Ма тој лек го знам само јас. Го знам и јас. Е, го знам. А, горе има една вода лекоита. Само таа може да излечи. А, колку било умно малото ѓаволче. Многу си научило. Браво! Браво, браво! Јас пак го растурив мостот на мајсторите. А колку време го градат? Не знам колку време, ама знам дека на главниот мајстор ќе му летне главата. Сигурно ќе му летне. Царот е луд поради ќерка му. Сигурно, сигурно нема друго. Е, сеа да знае некој да го потури мосто со истата вода, мосто ќе сопри и нема да се урива. А, браво. Многу си научил. Ами како не? У мене нема што. А, ти веќе не си мало ѓаволче, туку голем ѓавол. Јас денеска Прво се престори во поп, па во калуѓер, па после во владика. А излажав двајца браќа дека кривината е поарна од правината. Едниот брат ми поверува и сѐ му зеде на вториот брат. И го остаи сега, шо се вели, на питачки стап. Вечер, за вечера ќе добиеш најубави јадења за лошотијата што си ја направил. А јас, а јас? И ти. Сакам лилјаци да јадам. Отворено е. Влегувај, влегувај. Ти ли си, бе, брате? Јас сум, бе, брате. Ај, просто не ми се верува на очиве дека си ти. Од каде вака жити, мајко? А знаеш дека јас многу се исплашив за она што ти го направи. Јас си ја терав прајна до крајна. Браво, браво. Да ми ти кажам, се сторив царски зет. Аман бе, брате. Ајде, бујрум, бујрум, повели. Седни, ајде, седни. Е, ќе ти кажам, брате, сѐ по ред како беше. Лели ти ме испрати да просам. Си тргнав јас по една шума. И кога Брате, фатив, го средив мостот, да не паѓа појќе со таа вода. Царската ќерка ја излекував. Толкуа години болна лежела, демек стара мома се сторила, а јас стар ерген. Ме бендисаа и царо, и царската ќерка и ме прашаа дали сакам да станам царски зет. И ете, дојдов да те прашам. Е, и за тоа ли требало совет, а? Земи си ја и ич не мисли му ја. Ожени се. Е, сети ги, треба да те прашам и да дојдам да ти кажам. Оти што си е мое, мое си е. Сакам да си го земам сега. А, земи си го ако сакаш. Твое. А јас со мојата кривина пак ќе си спечелам. Не бери гајле. Не збори криво, брате, и не греши душа. Тоа што си е мое, мое си е, јас ќе си го земам. Оти не се знае. Денеска царски зет ќе бидам, а утре може да бидам и обесен клопотарец. Ти реков твое, земи си го. А она што не можеш да си го однесеш, ќе те чека тука, дома. Туку да те прашам, кога ќе одиш кај царот? Е, сакам да си преспијам дома, а утре ќе одиме заедно. Што се мислиш? Не сакаш да преспијам во твојава куќа? Е, зошто во мојата куќа? Па ова е твоја куќа. Туку, јас имав некоја работа. Сакав да излезам вечерва, ама незгодно ми е да те оставам тебе сам дома, гостин, а сам дома. Ме разбираш? Не е згодно. А, не. Слушај, не сакам заради мене да си ја губиш работата. Оди ти, сврши си ја твојата работа. Јас ќе останам, ќе преспијам, а утре сабајле кога ќе се вратиш и ти, ќе се одмориме и ќе си кинисаме заедно. Добро, добро. Ќе одам јас што поскоро, за поскоро и да си се вратам. Е, така. Ај, отидов ја. Ај со добро. Да кажам што лошотија сум направил, а? Чека, јас да кажам прв, јас да кажам прв. Леле, што сум... Никој да не кажува. Не ми кажувајте кој што направил, туку друго ве прашам. Кој ја излекувал царската ќерка? И кој кажал за водата, те го застанал мостот? Тоа кажете ми, оти ќе ве отепам. Што? Мостот застанал, а? Не паднал. Кој кажал за водата, а? Царската ќерка е здрава. А кој кажал за водата лековита? Кој, а? Кој? Па тоа јас ве прашувам. Тоа сакам да ве прашам и тоа да ми кажеш. Не ми зборувај, зашто ако станам, многу тешко после седнувам. Јас такво нешто не сум направил. Јас не, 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 јас со никого ништо не сум зборувал, ништо, со никого ништо, не знам, Коца! Никого, Коца! Не знам. Шит, кажи. Не знам. Кој те прашува тебе? Никој. А, што? Ти си тој. Ти си тој, аџамија. Не. Аџамија, каде ќе стасаш, само ќе чуеш, слушаш и се ќе издрдориш. Не. Сега ќе те гризам. Ропчиња нема да гризам. Па не знам, само јас за водата лековита и други знаат. Кој? Само јас и тој, и никој друг. Ене го. Ене го. Тој кажал, оној на древо. Слези. Слези долу, бе. Абе, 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 да го слези, бе. А ти кажуваш, ој. Ма не сум јас. Не сум јас тој. Тој е брат ми, јас не сум брат ми. Јас овде прв пат доаѓам. Знаете, јас сум секој ден дома. Ама јас не знаев дека вие овде се собирате. Јас сум прв пат. Не знам. Тоа беше брат ми. Е, брат ми, што? Шо не, бе? Шо не, бе? Дај ногата, бе! Да не ти се качи, види! А јас мислев дека и јас ќе станам царски зет. Ама тоа на брат ми му се стори. Оти брат ми беше за праина. И оти праеше праина. Оф, ја. Аха, боли, а? Боли, боли. А, боли, боли, ами оти бе, брате, сам отиде, а мене ништо не ми кажа. Е, оти, оти бе, оти забораев дека не се прави сѐ со кривина, брат. Оти понекогаш и правината победува, бе, брат. Арно рече, ама ти премногу долго се дружеше со кривината, та заборави дека постои и праина. Сеа јас ќе те почекам додека оздравееш. Сетне двајцата ќе појдеме заедно до кај царот. Бидува? Бидува? Како ти ќе кажеш, брат? Ти и Господ. Е, ама едно ќе признаеш, брате. Оти на краина победува праина. Победува, брате. Победува праина до крај. Ништо друго.